Ветровитиот Штип викендов се најде на листата на градови со загаден воздух, откако мерните станици регистрирале зголемени концентрации на ПМ честички над дозволеното. Според податоците од Лабораторијата за животна и работна средина Амбикон при Штипскиот универзитет, годинава веќе се надминати дозволениот број денови со пречекорување на граничните вредности. И покрај тоа, Штип и натаму останува меѓу почистите градови во државата, според просечниот квалитет на воздух. Граничната вредност на дозволени денови во годината со пречекорување е 35. Во Штип веќе имаме 41 ден со надминување на тие 24 часовни концентрации. Мислам дека и претходната година имавме исто надминување, меѓутоа, пак ќе кажам, просечната концентрација е многу пониска, односно е во рамки на дозволените вредности. Како една од главните причини за загадувањето, експертите го посочуваат затоплувањето со дрва, кое значително ги зголемува концентрациите на ПМ честичките, а дополнително влошување на квалитетот на воздух предизвикува и временската состојба, објаснуваат од Амбикон. Немаме струење на воздухот, односно се јавува таа температурна инверзија и со појавата на температурната инверзија, топлиот воздух се наоѓа во погоре, а ладниот воздух е долу и со тоа маглата го стиска воздухот надолу, со тоа што се создава уште повисоки концентрации. Идентична била состојбата и во Делчево, каде пред три месеци е поставена мерна станица. И таму биле регистрирани зголемени концентрации на ПМ честички. Лекарите апелираат граѓаните, особено хронично болните, децата и повозрасните, да избегнуваат подолг престој на отворено, како и да ги следат препораките за заштита од загадениот воздух.